никој не ради. Не стемта. Да се спротистават. Браден, што мислите за хомосексуалците во Македонија? Кои се нивните права? Хомосексуалците во Македонија, сега види, не е ништо против. Нека се живеат свој живот. Меѓутоа, моја дете не е фала, скраби, сексуалец, хомосексуалец, никако, абсолютно. Што мислите за хомосексуалците? Какви се нивните права во Македонија? Какви права, какви хомосексуалци? Подирите се болни, треба да се лечат подитно, разбираш? Добар ден, министра. Што мислите за хомосексуалците? Какви се нивните права во Македонија? Во моментот во држава имаме за решавање многу повеќни и поважни прашања. Треба да се стремиме кон градење на здрава нација и нема да ги поддржиме хомосексуалците, како што кажа мојата колешка предходно, само заедницата помеѓу маж и жена е природна и здрава заедница.